Во организација на Центарот за развој на Источниот плански регион, по петдневна работа вчера во Кочани заврши втората школа за иновации и претприемништво, на која учествуваа 30-ина млади лица на возраст од 18 до 35 години од 11 општини во Источниот плански регион. За проектот кој Источниот плански регион го реализира во соработка со Министерството за локална самоуправа, директорката Драгица Здравева истакнува. Ова е втора школа, се одржува во општина Кочани. Покрај школата има низа активности што Центарот за развој на Источен плански регион, а во рамките на него Бизнис центарот, кој што е формиран во текот на 2015 година, ги спроведува. Изготвен е водич за инвестиции во Источен плански регион со интерактивен веб портал, изготвена е програма за поддршка на мали и средни претпријатија со комуникациска стратегија и организирани се седум информативни советодавни настани за мали и средни претпријатија. Идната наша активност веќе е даден и предлог проект до Министерството за локална самоуправа. Сакаме да организираме еден меѓурегионален саем заедно со Североисточниот плански регион, кој што ќе биде саем на иновации и млади претприемачи. Се надевам и мода, се надевам дека ќе имаме успех во реализацијата на овој проект и дека ќе биде поддржан од страна на Министерството за локална самоуправа. Школата ја водеа успешни претприемачи, консултанти и експерти со долгогодишно искуство од областа на иновациите и претприемништвото.